И веднаш таму расчитува Атанасковски, уфрла топка во 16-90, голема шанса, нема офсайд, 1-0. Него подигна за менцето помошникот Калид. Интернационалецот од Гана постигнува гол. И да ја видиме уште еднаш оваа ситуација од овој агол. Тешко можем да забележам дали овде имаше недозволена позиција и дали таму заостана Демир. И веднаш